љубовта за соковарството датира веќе 8 години. 8 години сум соковар. Од неодамна имам и наше здружение за заштита на птици грабљевки, се вика Аустрингер, и соковари. Нив ги нарекуваат летачки волци заради тоа што волците ловат во чопор. А така и како што напоменав, ова е единствената грабљевка што лови фамилиарно.